Девет лица од Пехчево, Радовиш и Тополница се повредени во тешка сообраќајка кај Дамјан, во директен судир на два автомобила и трактор. Сите повредени се пренесени и задржани на лекување во Струмичката болница. Истите се со различен вид на повреди, но во стабилна состојба и без опасност по нивниот живот. Несреќата се случила рано утринава, во 3 часот и 40 минути. Се претпоставува дека дел од учесниците тргнале да берат тутун, но наместо во нивата, стигнале до болница. Истрагата ќе ги утврди причините за несреќата, а увид е извршен од страна на полиција и јавен обвинител. Поради несреќата, сообраќајот во тој дел бил во прекин од 4 часот и 15 минути до 5 часот и 40 минути, а потоа возилата се пропуштале наизменично. За три дена, ова е трета сообраќајна несреќа со тешки последици и голем број повредени. Претходно имаше судир на три автомобили во Карбинци, а една жена со тешки повреди заврши на клиниките во Скопје. Еден ден потоа, во судир на автобус и камион кај Свети Николско Мамутчево, беа повредени 23-ца, од кои најголем дел вработени во Штип.